Dobar vi den ili dobro večer, kako sakate se ušte nekako na dobar den mi odi rabotata, zato što imaju prekrasni denovi i mi se čini da kad se ušte nema mrak na dvor, no sepak je dobro večer. Ovo je emisijata Što misli narodot na televizija Star, vo koja što potorno, kako i obično, i včera vi najavev ki imame interesna i aktualna tema, koja što, verujem, ke go predizvika vašito vnimanje i za koja ke razgovараме денеска. Темата е ке бидат ли медиумите непристрасни на изборите, се разбира се мисли. Бидејќи се повеќе запраша се говори за медиумите и почнаа и невладините организации со најава на проекти кои што ќе помогнат изборите да бидат фер и коректни и да бидат слободни, како сакате. Треба да имаме гостин во нашата емисија, меѓутоа непланираното подолго патување кон Штип придонесува за доцнење, односно кој не патувал подолго време кон Штип не знае дека некаде од Лозово потоа до кај Штип се вози малку по споро заради работите на патот и токму затоа веќе уште е на пат нашиот гостин. Во оној момент кој ќе стигне ќе го вклучиме во нашата програма. Станува збор за господинот Синиша Станковиќ, новинар кој што е и вклучен во невладината Цивил, кој што започнува своји активности за фер и коректни избори. Истовремено оваа организација заедно со некои други еснавски организации учествуваше и во тоа што се разговори, преговори во кој што учествува и Питер Ванхојте и каде што се крои судбината како медиумите ќе се однесуваат за време на изборите, кога ќе имаат право да говорат, кога не, што ќе имаат право да кажуваат, колку ќе може да продадат рекламен простор, која е улогата на сите медиуми, не само националните, дали треба да бидат фаворизирани некои или не, како медиумите да овозможат рамноправно представување на учесниците во политичката трка и на таков начин да бидат причина за што е можно по слободни избори. Значи, Центарот за слобода во рамките на проектот, Цивил, значи Центарот за слобода, во рамките на проектот Слободни избори за слободни граѓани, организира и меѓу другото и состаноци со представници на политички партии, регионското општество, медиумите и другите засегнати страни, тоа ќе се случува и денеска во Штип, заедно со координативното тело на Цивил за регионот Штип. На средбата се дискутира за процесите за надминување на политичката криза и обезбедување услови за слободни избори. Слободни избори за слободни граѓани е проект кој ќе придонесе во процесот на подготовка на слободни избори во Република Македонија. Овој проект ја представува потребата на граѓаните да се создадат услови за спроведување на избори во демократска атмосфера со почитување на човековите права и слободи, пред се со почитување на слободната волја на гласачите. Инаку, проектот го финансира Министерството за надворешни работи на Сојузна Република Германија. Значи, имаме веќе проекти кои што се занимаваат со тоа колку ќе ни бидат слободни изборите. Колку вие мислите дека ќе ни бидат слободни изборите, но многу повеќе би рекол колку мислите и како медиумите ќе придонесат изборите да бидат слободни. Колку во ваква констелација на односите кои што имаме сега, медиумите во државава според вас придонесуваат за реално информирање. Еве, ако земеме предвид дека кампањата веќе е започната, верен според мене, ако тоа го земеме предвид, како можеме да сметаме дека сега се представуваат медиумите? Како сега имаме представување на реалноста во нашата држава, на она што го имаме како ситуација во која нашите медиуми и информираат? И како доправа ќе може да информираат во рамките на се што е наша ситуација за изборите? Најавено веќе дека ќе имаме избори на кои ќе немаат право медиумите да се рекламираат, односно да рекламираат и да вршат политички платен маркетинг заедно за партиите во некои од последните денови на изборите. Меѓутоа, се уште ќе се препукуваат и ќе се договараат политичките партии, пак ќе речем, пак тие се договараат, само некои невладини организации и еснавските здруженија во Македонија се повикани и барем таму да го представат гласот на граѓаните. Колку се тоа ќе успеат, на вистина е прашање. Реков веќе, во Штип се одржува денеска една дебата во рамките на проектот Слободни избори за слободни граѓани и рековме тоа на вистина е дел во кој што медиумите имаат огромна улога. Нашиот гостин веќе пристигна и имаше прилика да патува на еден интересен начин на Штип. Добро вечер, Синиша, како пристигна до Штип? Тешко. Добро вечер, благодарам на поканата. Не очекувавме дека патот е пред месец и пол бевме во Штип, не беше вака. Така. Од Свети Никола наамо се измачивме, многу ми е жал за нашите домакини кои беа доволно трпеливи да не
Почекаа, доцневме повеќе од 20 минути, меѓутоа стигнавме, средбата Ево почна тек. Во невладината организација Форум за развој на земјицата, да. И останатите колеги од тимот на Цивил се со представници на политичките партии кои имаат своји ограници. Дали има интерес од политичките партии за средбата? Јас искрено не го видов регистерот, пошто не ги познавам сите така. Луѓе кои се на средбата, не знам кој од која партија дојде, ние се обидовме по мејл, по факс, по телефонски јавувања да ги поканиме сите политички партии. Ги канефме сите, дури лично, на мобилни телефони. Не сум сигурен од кои се политички партии има представници. Знам исто така дека има представници и на невладиниот, на граѓанскиот сектор во Штип. Тоа се невладени организации со кои Цивил Центар за Слобода има соработка или некој партнерски однос. И секако тука се луѓето кои се инаку членови и поддржувачи на Цивил кои се одштипили од региона. Јас би сакал во вториот дел од емисијата ќе проговориме и за тоа што се говори на тие преговори со Ван Хојте, со политичките партии, они најголемите кои што разговараат. Како се гледа на медиумите во поглед на тоа што тие треба да придонесат за изборите. Меѓутоа, ајде да го представиме и проектот, бидејќи се чини дека најмногу невладините организации се грижат да имаме слободни избори и се обидуваат да направат такво нешто и секогаш во тоа не подржуваат странци. Зошто е тоа така според вас? Па, странците имаат интерес Македонија да биде демократска земја, странците имаат интерес Македонија да биде стабилна демократија во која сите граѓанки и граѓани ќе бидат еднакви, во која ќе владее правото. Тоа е интенцијата, се надевам, би сакал да верувам и на најголемиот дел на невладени граѓански организации кои го сочинуваат цивилниот сектор. Сега, ако се гледа по бројот на невладините организации кои се регистрирани во Македонија, Македонија би требала да има навистина неверојатно жив граѓански сектор, но делот тие организации се или one man show, или се организации кои имаат недоволно јасна дефинираност. И реално дел како да го изгубиа еланот кој што го имаат, речеме, пред 15 години, например. Предпоставувам дека и тоа може да биде сигурно една од причините, заради тоа што за нечии вкусови ние премногу бавно ја поминуваме транзицијава. За жал, се уште Македонија ниту е стабилна демократска држава, ниту имаме подеднаков пристап кон правото, ниту правото е еднакво за сите, ниту пак сите граѓанки и граѓани се еднакви без оглед на етничката припадност, религиозната определба или па дури родовата припадност. И токму затоа невладиниот сектор, најголем дел од проектите на невладиниот сектор е поврзан со демократизацијата на земјата, која е поврзана со слобода на медиумите, со слобода на избори, со можноста граѓаните слободно да ја изразат својата волја, како на избори, така и во јавноста да проговорат за проблемите кои ги мачат на локално или на централно ниво, на државно ниво. Во тоа, за жал, многу малку се успева и мој личен став е дека во последниве десетина години ситуацијата со медиумите, например, е очајна, катастрофална. Тоа го покажуваат и извештаите на Репортери без граници, каде и на другите меѓународни организации, според кои, според слободата на медиумите, Македонија падна на табелата на некои 76 места, ми се чини, за само неколку години. На тоа, на таквата оценка, на таквиот став на меѓународната заедница за медиумите во Македонија и за нивната слобода, секако влијаја се она што се случуваше од затворањето на телевизија 1 па наваму, од обидите на неколкуте преостанати слободни медиуми да проговорат за се она што се случува и за нивото на кое, за жал, е доведено македонското новинарство денес. Дури тие негативни оценки на Репортери без граници, на сите релевантни институции, организации кои што ја ценат слободата на медиумите во светот, од самите медиуми кај нас се гледа различно. Некој сака да ги игнорира. Зошто е доведено до тоа? Дали само финансиската добивка која што се има и привилегиите кои што се имаат од
наклонувањето кон одредена политичка опција се причина да се гледа така со розиви очила или да се прогледува низ прсти на некој начин, да се игнорира тие оценки лоши? Македонија е длабоко поделена земја. Македонија е, за жал, антагонизирана земја до врв. Она што ни се случува во секој невието, она што ни се случува на политичката сцена, нормално е дека се рефлектира и на медиумската сцена. Според мене, најголем проблем на медиумите во Македонија е тоа што нивните собственици не се луѓе кои ги интересира бизнисот во и со медиумите. Најчесто собственици на медиуми се луѓе кои имаат разгранати бизниси во многу други сфери и кои како собственици на одреден медиум имаат јасно определена цел да го искористат медиумот не само за профит, што би било нормално за еден собственик на медиум. И новинарството е професија како и секоја друга, и поседувањето медиум е шанса за профит како и секој друг бизнис. Меѓутоа, главно медиумите се користат за остварување на политичка моќ преку флертување или преку отворени релации со одредена политичка опција или политичка партија, или дури сега веќе и со делови од раководства на одредени политички партии, или од друга страна, со оглед на недоволно јасните бизнис релации, медиумот се користи за само рекламирање и за прикривање на оние други бизниси кои собствениците на одредени медиуми ги имаат. Така што јасно е зошто и одредени медиуми реагираат едни со премолчување, други со отворено напаѓање на меѓународните организации кои имаат оценки и проценки дека ситуацијата во Македонија од ден на ден на медиумски план се полоша. Оти тоа е бранување. Било какво бранување може да доведе до промени, а одделни собственици на медиумите едноставно немаат желба да било што да се промени, оти во матните води добро пливаат. Веројатно токму затоа и на некој начин различно се гледа на идејата да се намалат владиниот рекламирање, некому тоа не е. Голем дел од медиумите во држава практично се доведени во ситуација да зависат само од тоа рекламирање. И дали ќе успее тој обид и дали ќе можат да издржат потоа без тие реклами медиумите? Кои се анализите? Правени ли се некои анализи? Што се однесува до бројот на електронски медиуми, навистина е нелогично. Македонија, држава со 1,5 милион жители, веројатно, после сите овие селувања. Селување, да. И со стопанство какво што има. Значи, толку сиромашна држава со толку многу електронски медиуми, немам точен податок, но предпоставувам дека по глава, по број на медиуми, електронски медиуми по глава на жител сме, веројатно, на светскиот врв. И тоа самото по себе покажува дека целта не е профитот. Не е заработката. Профит има, меѓутоа политички ќар, има заштита на деловни интереси или едноставно се формираат и фантомски дури медиуми, имаме и такви случаи, се формираат нови медиуми и така, натаму, кои немаат вработени, но што е уште полошо, имаат некои чудни собственици кои не може да ги најдете во централниот регистер или само ќе ги најдете Белизе, во далечни острови, тропски, убави, екзотични. Така што секако е дека со намалувањето на јавните владини, а скриените дотации, дали владини, дали партиски, не би можеле да обстанат доколку постои отворен медиумски пазар, оти конкуренцијата ќе ги открие мрачните сделки. Меѓутоа, сега за сега ситуацијата е таква. Без владини реклами, за кои добар дел од медиумската заедница бараше да се донесе закон со кој ќе бидат максимално регулирани или дури и забранети, значи политичката пропаганда на партиите да може да се емитува само во текот на траењето на предизборната кампања, а владините реклами да не можат да се емитуваат, тоа сигурно би придонело кон гаснење на еден добар дел од медиумите кои само од тоа и живеат. Значи, во некаква ситуација сме да ни се намали медиумскиот простор, ако го сметаме за богатство, а од друга страна да се стави ред. Значи, некако
не е баш најсрекна варијанта испаѓа. Секако ова. Дека не е најсрекна. Во прв момент, меѓутоа, факт е и нешто друго. Факт е и дека токму со со енормното производство на нови медиуми се уништи медиумскиот пазар. Паднаа цените на рекламниот простор секаде. Така, ќе се вратиме на ова синеша да вклучиме гледач. Не, го нема гледачот, одиме со првиот блок на реклами, бидејќи имавме гледач, па се враќаме во вториот дел, се надам и со гледачот, но и малку барем да ја образложиме кампањата која што имате и проектот кој што го работите. Одиме со реклами. Еве назад во студио, пред првиот блок на реклами имавме гледач кој што ни се јави, меѓутоа се случи веројатно од нетрпеливост. Доколку го добиеме повторно, секако дека ќе го вклучиме. Гледам дека звони телефонот, па да се очекаме Синиша да не чека гледачот, бидејќи секој што има тука предност. Не, добро, само звони и прекинува. Да кажеме што практично ќе работи Цивил за слободни избори и слободни граѓани, проект кој што сега се промовира, еве и во Штип. Денешната наша посета на Штип е работна средба со, како што ние ги нарекуваме, работните групи. Работните групи се во формирани во оние центри кои беа опфатени со семинарите кои во состав на проектот Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани пролетва летово Цивил Центар за слобода ги одржуваше во Куманово, Битола, Штип, Охрид и Гевгелија. Овој проект на некој начин природно продолжување на нашиот предходен проект, Моето гласачко право, кој ќе заврши на почетокот на следната година, и во кои семинари со заинтересирани граѓанки и граѓани одржавме во Скопје, во Велес, во Гостивар и во Струмица. Со тоа на некој начин се заокружени 9 градови, поголеми градови во Македонија, би сакале таа бројка на градови да се зголеми за уште 5, и со тие 14 регионални центри, најголеми градови по бројот на жителите, да се направи една нова мрежа на членови подржувачи на Цивил или едноставно само слободноумни луѓе, граѓанки и граѓани, кои на некој начин би ни помогнале да преку слоганот «Вклучи се и наблюдувај», да ја мониторираме целата предизборна кампања. Мислам, свесни сме сите дека ние живееме во перманентна кампања, политичка кампања, дека нема веќе она ограничување од толку и толку денови, толку и толку недели пред денот на изборите, и дека таа политичка кампања и преку јавниот сервис Македонска радио и телевизија, и преку делот комерцијалните телевизии со национална концесија се одвива непрекинато. Навистина, централната власт, владата се обврза да не емитува владини реклами, да не емитува политичка пропаганда во овој тек до изборите, меѓутоа не се случува потполно истото заради тоа што уредувачката политика на одделни медиуми е таква што рекламните блокови наместо платена пропаганда сега се директно вметнати во ударните дневници, ударните телевизиски вести, така што на тоа не можеме да влијаеме. Меѓутоа, преку семинарите и преку вакви работни средби на кои учествуваат представници на сите политички партии од градот во кој гостуваме, представници на невладините организации и граѓанки и граѓани кои соработуваат или сакаат да станат подржувачи на Цивил, и за кои разговараме и за актуелната политичка ситуација во државата, за рефлексиите на локално ниво на таа политичка ситуација, и се обидуваме да извлечеме некои заеднички именител. Интересно е, во моментов додека моите колеги ја одржуваат средбата со представниците на политичките партии во Штип, јас се надевам дека таа средба ќе биде успешна, барем колку што беше последната во Куманово, во која навистина имавме представници на сите политички партии, се погодија и неколку општински одборници меѓу представниците на партиите, и се разви една многу интересна дебата во која нормално имаше и спротивставени ставови во однос на опозиција, власт. Меѓутоа, беше интересно, се согласивме околу многу прашања, од кои најважни беа оние, дека работите во Македонија мора да се променат, дека заедничка желба ни е Македонија да стане поубаво, попристојно место за живење, и дека едноставно не смееме на следните генерации да им оставиме еден таков баласт, светот да ја третира Македонија како држава која во 21. век не е способна да организира чесни, фери демократски избори.
И сега интересна е ситуацијата, сите невладени организации кои што ќе кажат сакаме слободни избори, сакаме договорот од Прежина се спроведе вака и така е, веднаш се квалификувани со изразот соросоидни. На што се должи тоа? Дали тоа е, бидејќи едно не се сите финансирани од фондацијата Сорос, друго невладин сектор во основа не треба да значи дека е против власта, туку вели само дека е невладин. Зошто имаме една таква ситуација, ке нас се плаши ли некој од невладиниот сектор во држава? Па за жал, ситуацијата во Македонија е таква што не се плаши онолку колку што би требало да се плаши. Секоја политичка партија е нормално да се плаши од влијанието и моките на својот политички соперник, меѓутоа тоа е полето на политичка борба, на меѓупартиска борба, каде што се дозволени и разни правила на игра. Што се однесува до цивилниот сектор, јасно е дека доколку тамо се влезени луѓе со чесни побуди и намери, дека идејата на таквите организации е да се подобри нивото на живеачка на обичниот граѓанин, на обичниот смртник. Сите граѓанки и граѓани имаат заеднички проблеми во оваа држава и сакаат тие да бидат решени. Проблемот настанува заради некомуникацијата на политичките елити со оние кои ги катапултирале во фотелите. Кај нас интересот на политичките партии и на политичките елити, за жал, оној интерес за граѓаните завршува во моментот кога ќе освојат власта и се обновува некаде година дена пред следниот изборен циклус. Сега, дал Господ, ние во Македонија имаме избори секоја година, така што живееме во перманентна кампања и тој интерес може би за гласачите е малку поиздразен отколку што беше порано. Меѓутоа, мислам дека и граѓаните препознаваат дека во голем дел од политичката понуда, ветувањата, најавените остварувања на политичките елити се крие голо лицемерие и дека во граѓанскиот сектор постојат искрени намери нешто на вистина да се промени. Обвинувањата за, не знам, за соросоиди, за странски служби, странски шпиуни, јасно е дека добар дел од невладиниот сектор, поактивните организации кои на вистина спроведуваат бројни проекти во текот на една година, дека живеат со помош на, на странски грантодавачи. Јасно е дека во една таква ситуација политичките партии кои се на власт во моментот не сакаат покрај опозицијата да имаат уште некој кој ги подсетува на неостварените ветувања, на погрешните чекори, на сето она што уште и недостасува на Македонија да стане модерна држава, а тој список е многу долг. И тука доаѓа до такви обвинувања кои се пред се невтемелени. Второ, фондацијата Отворено обштество, или како е, така, Соросовата фондација, како популярно ја нарекуваме, на вистина помага на невладиниот сектор со години наназад. Но тоа не значи дека им помага на сите невладени организации, и тоа не значи дека на било кој начин може да влијае врз оние невладени организации кои дури ако е деломно и ги помага, кои имаат раководство кое ги спроведува проектите за кои добиле средства од сосема други организации. Значи, грантови, Цивил центарот за слобода на пример добива од германската амбасада, добива од USAID, добива од National Endowment for Democracy, добива од швајцарската фондација, така што многу е лицемерно да се зборува за некакви предавници, за некакви ете и соросоиди, што е сега некаков модерен израз на дел од припадниците на актуелната власт, затоа што така се влегува во она стапица за светски некаков заговор против Македонија, оти излегува дека сите се против нас, толку држави во светот го помагаат македонскиот невладин сектор за да ја сруши власта. Тоа е сомнабулно, тоа е, мислам, тоа тука нема никаква логика. Дали постојат невладени организации кои се под политичка амбрела? Секако. Има секогаш. Сигурно. Ги имало и кога беше сегашната опозиција на власт која контролираше дел од невладениот сектор. Сигурно ги има и сега. Меѓутоа, исто така, постојат и фантомски невладени организации кои се директен производ
на партијата на власт и кој, што е уште потрагично, најверојатно, пошто не верувам дека некој од политичките репрезенти кои се на власт троши свој заштеди за формирање на фантомски невладени организации, значи, за таквите невладени организации, за жал, се трошат и наши народни пари на граѓанките и граѓаните. Не се добри оние кои што добиват пари од некаде од друг место, добри се овие што им ги даваме нашите пари и така што одработуваат. И таа дагозираност намерно се продлабочува преку раскараните медиуми и нивните собственици, преку, веќе слободно може се каже, закрвените медиуми. Затоа во новинарството имаме две новинарски асоцијации, затоа на секоја од етничките партии имаме по две за секоја етничка заедница, затоа имавме демонстранти и контрадемонстранти, штрајкувачи и контраштрајкувачи. Идејата е да се релативизира секој протест, да се каже дека секогаш има и поддржувачи на една опција против која се демонстрира, и сето тоа да се доведе до ситуација сите се еднакви, сите се исти, за на граѓаниот, просечниот граѓанин и граѓанка во Македонија да се доведат до едно ниво, да поверуваат дека изборите се безпредметни и сите се исти и ништо нема да се промени, и дека Македонија е осудена да тапка во место или, како што се случува последните 7-8 години, да се стрмоглавува кон амбисот од кој нема враќање. И токму тука е најголемата опасност за Македонија, ако просечните граѓани и граѓанки поверуваат во еден таков спин, дека навистина е безпредметно да се излага на избори и дека навистина кого и да гласаме, исто ќе ни биде. Исто нема се промени ништо. Еве, ние се обидовме пред десетина денови во Скопје, снимивме 27 јавни личности, интелектуалци, уметници, активисти за човекови информации. Да, активисти за човекови права. Нивните видео изјави од вчера се емитуваат по една дневно од една личност. Изјавата дневно оди на нашиот YouTube канал, на нашата веб страница, на нашиот SoundCloud, само аудио верзијата, на Facebook каналот на Цивил. Предпоставувам дека утре во дневниот печат ќе излезе и плакатот со 27-те личности кои се согласија да крикнат сите заедно, секој со своја изјава, дека на Македонија се необходни слободни избори, кои нема да бараат промена на власта, ова актуелната или било која друга, кои ќе бараат промена на начинот на размислување на носителите на политичката власт и на политичките елити, дека тие се тука ради поради граѓаните, а не граѓаните поради нив. Тешка има граѓаните имаат право да им бараат отчет. Тешка има котрмна ќе биде таа задача, но ќе видиме. Режија, време е за вториот блок реклами, како што гледам, се враќаме подоцна малку и за медиумите да проговориме. Еве назад во последниот дел од емисијата, наш и ваш гостин е Синиша Станковиќ од невладината Цивил, кој што започнува со кампања и проект за слободни избори за слободни граѓани. Меѓутоа, рекол дека Цивил меѓу другото е на некој начин учесник и во она што се преговори помеѓу политичките партии да присуствува на тие преговори, кога станува збор за медиумите. Дали после ова што се говори на овие преговори, разговори после намерите на Ван Хојти на меѓународниот фактор, можеме да очекуваме дека малку поинаква ќе биде улогата и каква ќе биде улогата на медиумите во изборите кои што следуваат? Господин Маджабир Дерала, како представник на Цивил, учествуваше на средбите кои се однесува за медиумите, но и делумно за политичките преговори. Јас бев присутен само на последнава средба, која требаше да помогне разговор на представници на комерцијалните телевизии, на другите медиуми, на медиумските организации, да го искристализира ставот на медиумските работници, значи, и новинарите, но и собствениците на медиумите, дел од главните уредници, Институтот за медиуми, Агенцијата за медиуми, да се види што може да се промени некако, да се обидеме нешто да промениме, оти ситуацијата во која сме сега е невозможна. Значи, имаме една девастирана македонска радиотелевизија како национален сервис, која нема никаква функција, освен на мегафон, и на актуелната власт, не дека не била таква и порано, без оглед на тоа која власт била,
која политичка партија била на власт, меѓутоа таа мора да се свати дека македонската национална телевизија и радио не се само информативните програми. Огромна задача има јавниот радиотелевизиски сервис за македонската култура, за македонскиот национален идентитет, како и за културата и идентитетите на сите етнички заедници, какви што програми има всушност во МРТВ. Проблемот настанува што МРТВ на информативен план е нешто за што не вреди да се зборува. Значи, тоа е нешто што нема никаква допирна точка со новинарството. Тоа е една пропагандистичка дејност, за жал, која беше осудена од добар дел од новинарите, но исто така сметам дека со хирушки промени на раководството ништо нема да се постигне ако јавниот радиотелевизиски сервис не доживее коренити промени и не се врати на она што е негова основна дејност. Колку е клучен јавниот сервис во целата приказна за медиумите во државата? Со оглед на тоа дека до 24 април до изборите не можеме да очекуваме не знам какви промени. Јасно е дека македонската радиотелевизија и особено коренита промена во агенцијата за медиуми се услови без кои не може ни да замислуваме дека ќе имаме макар малку фер и демократски избори. Ако македонската телевизија има онакви дневници какви што има, ако агенцијата за медиуми остане глува и слепа за се што се случува во програмите на комерцијалните телевизии, каде што имаме се и се што, имаме јазик на омраза, имаме отворено пропагирање на една политичка опција. Сето тоа изворедно замаскирано со реалити шоуа, со турски серии, со од она за лебот и игрите, забавни емисии за чиј квалитет може на долго и на широко да се разговара за естетските вредности и понудата на културен план што ја има. Така што не верувам дека нешто драстично може до овие избори да се промени. Идејата е да се создадат услови веднаш по овие избори да се продолжи со оние разговори и преговори за тоа како да се малку од малку поправи медиумската сцена во Македонија, која 9 години поред е девастирана. Ние едноставно имаме раскарани медиуми меѓу себе, имаме напаѓачи и одбрана на одредена политичка опција во поголем дел, нормално, на власта која ги држи сите конци и ги диригира електронските медиуми на национално ниво, со национална концесија, и во помал дел опозициони медиуми. Не секогаш и сите опозициони медиуми се и објективни и непристрасни. Значи, за жал, наместо да се влијае на професионализација на медиумите кои се сега под стриктна контрола на владачките партии, сега нивниот непрофесионализам како да се шири и на дел од опозициониот медиумски колач, кој е минимален. Така што, велам, до 24 април нема кој знае што да се промени. Идејата е да се промени свеста кај просечниот граѓанин, дека може и мора да биде поинаку, дека тој тоа самиот може со едно пенкало зад параванот да го промени, затоа што моќта на неговата волја е огромна, а некои со години се обидува да му всади дека е небитно и неважно воопшто да гласа. Оти сме стигнале до ниво во кое нема, дека и други ако дојдат ќе бидат исти како и досегашните, дека ги пробавме сите опции и дека едноставно тоа е што е, да чекаме од Бога Росица и да не биде поар. Значи ли тоа, односно многу битно прашање би било најверојатно после изборите, како и што и да се случи, тогаш би требало да очекуваме мерки, закони кои што би требала медиумската сфера да ја стават во една нормала, бидејќи сега не е во нормална, реални да видиме, тоа е сосема јасно. Значи ли тоа дека во моментот најмногу ќе бидат насоките да се исконтролираат медиумите во поглед на тоа како ќе влијаат на изборите? И можно ли е тоа со оглед на тоа, ми се чини дека досега не се успева, ама ич, се гледа? Ако има искрена волја, во која јас лично не верувам кај добар дел од гледачките партии, но ако има искрена волја,
со помош на меѓународната заедница, со и онака најавениот неверојатно засилен мониторинг на се што ќе се случува од сега до април, и со неизбежните промени во Агенцијата за медиуми и во Националниот радиотелевизијски сервис, сметам дека барем делумно може да се постигне. Ние нема да можеме да го промениме она што за жал ни се случи, што ни израсна генерации новинари за овие 8 години кои за жал не виделе поарно и кои за жал не можејќи да го спроведат она што го научиле на факултет, работат онака како што им е наметнато и на крај се помируваат дека тоа може би така и треба. На медиумски план, Македонија денес е полоша, не заради извештаите на меѓународните организации. На медиумски план, ако видите дека весници веќе речи си и немаме, имаме пропагандистички памфлети во смисла на флаери. За жал, затоа и не гледаме луѓе да купат весники и да го носат. Да, секако че многу мина од новинарите во печатените медиуми, мои сакани и почитувани колеги, ке се обидат да се одбранат себе си. Да, на интернет чита. Со технолошката револуција, меѓутоа таа е присутна секаден и светота весници се уште се продаваат. Проблемот со нашите весници е што ако нема пренесен говор на некој од челниците во власта, тие немаат со што да пополнат. Првата страна е за челникот од власта, втората и третата е за обвинување на опозицијата и толку. Ние го изгубивме професионално изработениот медиумски производ. Заради тоа сега имаме индоктриниран до невидено ниво индоктриниран просечен медиумски конзумент во Македонија. Се гледаат кабловските телевизии, таму може и да се види некое друго поинакво новинарство. Тука е прашање на познавањето на странски јазици, дури и на јазиците од државите со кои некогаш живеевме во една држава. И таму постојат искуства кои можат да бидат применети. Како се подготвува професионално една емисија за радио, телевизија или еден текст во весник. Проблемот ќе настане како да се промени определбата, барем кај помладите новинари, дека може и мора поинаку, дека и новинарите заслужиле да живеат далеку подобро отколку што живеат. Имаме две новинарски асоциации на државно ниво, имаме самостоен синдикат на новинарите, а новинарите се една од најуценетите професии, новинарите живеат со очајно ниски плати. На ниво на текстилни работници. На ниво на текстилни работници, а за жал многу често новинарите, колку грубо и да звучи, без оглед со се работи за интелектуалци, се сведени на ниво на најемни работници, кои мора да изиграат за одредена дали бизнис опција или одредена политичка опција, или најчесто миксано. И во една таква ситуација, како еден новинар кој прима плата на црно, не е осигурен, ќе пишува за некој на друго место. Ќе пишува за некој текстилен работник кој... Да, тоа го говори и нашите синдикалци од независниот синдикат кој го беа овде во Штип, Тамара беше и други колеги кои што говореа, меѓутоа јас прашав тогаш, реков, очекувате ли дека ќе се појави паралелен синдикат како на ЗНМ што му се појави МАН? И вели, ако се појави и ако биде добар и ги исполни барањата и ги заштити, нека се појави и нема ние да бидеме. А јас мислам во поинаква смисла дека тоа може да се случи. Не, може што ќе може биде, да им организираат контрасиндикати, ако власта им организира на постоечкиот синдикат, контрасиндикат, тоа ќе биде само извинете, тоа ќе биде само пофалба за работата на актуелниот синдикат, зашто тоа ќе значи дека засегнале нечи интерес, па некој решил да им направи контрасиндикат. Меѓутоа, проблемот на синдикалните организации во медиумите е таков што најчесто ги нема или ако ги има се провизорни, на индивидуален план се вклучуваат новинарите и вработените во медиумите во самостојниот синдикат кој е сведен на ниво на невладина организација. Еден вистински синдикат кој би имал синдикални подружници во секој медиум. Што тешко оди, за жал. Што тешко оди, речи си, е невозможно денешен аспект. Меѓутоа, еден таков синдикат би можел да ги постави прашањата на сосема друго ниво во директни преговори со работодавачите. Тоа денес изгледа невозможно.
И се додека самите колеги новинари, се додека не се свестиме да се обидеме да го поправиме собствениот статус, секогаш ќе стои оно обвинување дека сме помалку лицемерни кога пекаме и се жалиме за туги статуси, а нашиот е таков каков што е, речиси никако. Така, очекуваш ли, Синиша, дека... Јас не верувам дека за една година нешто би се сменило добро во медиумската сфера. Веројатно тоа треба да биде процес кој што ќе трае малку повеќе. Меѓутоа, очекуваш ли во наредните 5-6 години нека е може да имаме една понормална слика во медиумите? И зависи ли тоа од законски одредби? Зависи ли од волјата на оние кои што би биле на власт? Зависи секако од волјата. Најмногу веројатно. Не знам дали, да, за жал. Не знам дали било која власт би сакала да има слободен, навистина слободни медиуми, оти тие по дефолт ќе ја критизираат секоја низина погрешна постапка. Значи, секоја власт и тука и во светот се обидува на одреден начин барем да влијае врз медиумската сфера. За жал, кај нас тоа влијание дојдено до ниво на целосна контрола и оние ретки последни ластовички на слободно новинарство се предизумирање од финансиски причини. Така што јас сум скептичен дека нешто бргу ќе се промени во Македонија, а дека верувам, верувам инаку не би бил новинар. Така. Ќе сменев професијата. Верувам дека не можеме да не можеме само ние да останеме темниот вилајет на Балканов. Сите отидоа пред нас, некогаш бевме успешната балканска приказна. Сега сме за Мајтап и на крај на сите листи за слобода на јавно изразување, на слобода на медиуми и слично. Така што едноставно нешто мора да се промени. Мора да дојде до промена, верувам во младите генерации, тоа се едни нови генерации, воспитувани во еден поинаков дух, воспитувани на интернет кој ги руши бариерите, воспитувани на со онаа куса можност што има да отидат да сватат дека не е целата светска мудрост втемелена на просторот Табановце Гевгелија и дека нема светски заговор против Македонија, дека не не мразат сите, дека ние можеме да бидеме мала и главно сиромашна земја, меѓутоа честна и достоинствена земја која се труди да обстане во овие се по тешки времења за живење, гледате што се случува во светот, и дека новинарството е работа како и секоја друга, која треба честно и професионално да се работи, дека новинарството не е атомска физика, дека во новинарството треба да се почитуваат професионалните стандарди, да се чита, да се биде информиран и да се обиде сознанијата кој секој кој ќе ги стекне во работата на објективен и непристрасен начин да му ги пренесе на читателот. Многу едноставно, а многу малку применувано, за жал. Синеше, нашето време изминува, ти благодарам за гостувањето во нашата програма и за споделеното мислење, а ние секако и проектот ќе го следиме и се она што понатаму ќе има како активности, а најмногу од се се разбира како новинари ќе комуницираме и ќе се обидеме да им помогнеме на помладите да ја истуркаат работата, да имаме, ајде да не говориме, слободни медиуми. Објективни колку толку, може би тоа објективни, е најдобро. Непристрасни медиуми слободни е сепак доволно, малку претенцирани. Професионални и непристрасни медиуми е сосема доволно. Многу едноставно и изгледа само треба да се направи. Благодарам многу за твоето гостување. Благодарам за покарање. Тоа беше Синиша Станковиќ, новинар и представник од Невладината Цивил, кој што реализира проект за слободни избори, за слободни граѓани. Меѓутоа говоревме и за медиумите кои што доправа стануваат важен дел од спроведувањето на договорот од Пржино, а најмалку треба да го гледаме како спроведување на договорот Пржино, туку како нешто што и треба нова држава за да оди во подобри демократски води. Се гледаме утре со ново издание на Што мисли народот, веднаш поправите вести.